Партиските вработувања на членови од ВМРО-ДПМНЕ и нивните кадровски освежувања продолжуваат. Покрај актуелните вработувања во ЈП Македонски шуми, имаме пример и во СВР Куманово. Имено, пред околу два месеци, Мартин Петковски е примен во СВР Куманово како приправник во оделот на Крим полиција, оддел криминалистичка техника. Истиот е примен спротивно на член 50, став 1 од Законот за внатрешни работи. Лицето е вработено без јавен оглас, кој би требало да биде распишан од страна на Министерството за внатрешни работи на Република Македонија. Ова вработување не е според законот, затоа што во Законот за внатрешни работи, член 128, став 1, стои, цитирам: „Работник на МВР не смее да основа, раководи, да ја застапува политичката партија и да биде член на органите на партијата утврдени со нејзиниот статут.“ Меѓутоа, очигледно за МВР во овој случај законот не важи. Инаку, само за појаснување, споменатиов е секретар на Општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Куманово. Ви благодарам. А какво образование има? Образованието му е, има образование, значи завршил факултет за безбедност, меѓутоа тоа сега во овој случај не е важно, бидејќи неговата функција се коси, бидејќи е вработен и има две функции. Извршува политичка функција и е вработен во Крим Техник.